Битола доби прв центар за музика, танц, мода и ликовна уметност. Анастасија, центарот кој нуди бројни програми за деца и возрасни, денеска ги отвори вратите од својот нов простор во центарот на Битола или поточно на Широк сокак. Анастасија центар започнува за прв пат да работи на оваа локација на Широк сокак и се надевам дека сите овие компоненти од кои што се состои, односно од музика, танц, пеење, ликовна уметност, ќе опфати многу голем дел на деца, кои што деца имаме за цел да ги собериме тука и од тие деца, преку нив, да го вратиме сјајот на градот, односно бидејќи децата се сјајот на градот, мислам дека тие се најбитните тука во наш град и преку нив ќе ја шириме нашата целосна мисла. Тимот кој стои позади овој проект потенцираше дека отворањето на овој центар значи можност и давање на простор на сите битолчани да ги реализираат своите соништа, истакнувајќи дека битолчани секогаш располагаат со бројни креативни идеи. Освен за деца, секако заборавивме да напоменеме дека центарот ќе работи и со возрасни, што значи дека нема ограничување на возраста. Секој кој што има интерес од овие активности може секако да се пријави. Добредојдени се сите деца кои што сакаат да се надоградуваат на овие теми и секако првата наша и основна мисла е надоградување и психофизички развој, што значи дека не само што ќе ги работиме овие теми како музика, танц, и како спортски теми на некој начин, ние ќе работиме и со духовниот развој на децата и време е да поставуваме млади генерации кои што знаат што сакаат, се борат за своите таленти и исто така го живеат својот сон во својот град. Прв пат тука идам, ама една година имам одено во старото, сега во новото прв пат одам. И прв пат го имам видено ова студио. Многу ми се допаѓа и многу го сакам. Сакам сега тука да одам, оти ова е поубаво. Со се и со инструменти и многу ми се допаѓа. Афирмираните часови по манекенство и модни ревии на модното студио Анастасија, кои во континуитет се одржуваат веќе 20 години, во овој центар прераснуваат и во агенција за модели и фотомодели, како и модно ателје. Манекенството, часови по манекенство ќе се одржуваат за најмала возраст, значи работиме тука границата веќе не знам до кај може да оди, така. Продолжуваме исто така, новина е што ќе работиме веќе како агенција за фотомодели и за манекени. Значи една работа која што ќе ја започнеме многу професионално, многу коректно, многу со љубов и со млади кои сакаат тоа да го работат и имаме многу, многу идеи кои знам дека ќе ги реализирам. Центарот нуди можности за одржување на перформанси, модни ревии, акустични концерти, семинари, дебати, работилници и изложби.